Општина Штип очекува годинава да инкасира 43 милиони денари од данокот на имот за 2018 година, од кои 25 милиони денари од граѓаните на општината. Овие пари општината ги враќа повторно на граѓаните преку реализација на инфраструктурни проекти, односно изградба на нови улици, тротоари, водоводни и канализациони мрежи. Трајче Цветков од секторот за финансии во општина Штип вели дека годинава обврска за овој данок имаат 15.988 граѓани. Во 2018 година бројот на обврзници на правни лица на данок на имот се 291 и се планирани во буџетот за 2018 година во висина од 18 милиони денари. Цветков забележа дека годинава не е планирано зголемување на данокот на имот и покрај тоа што експертите предлагаат зголемување на данокот со цел општините кои имаат блокирани сметки побрзо да ги анулираат долговите. Цветков истакна дека наплатата на данокот на имот во 2016 година е реализирана 106 за домаќинствата, а за фирмите 99 проценти. Во 2017 година бројот на обврзници на физички лица за данок на имот на лица се 15 милиони 800 илјади обврзници. Планирани средства за овој буџет во 2017 се 25 милиона денари, од кои се остварени 19 милиона 407 илјади денари, или во однос на процентот на реализација од планираното е 78 проценти. Што се однесува до правните лица, бројот на обврзници на правни лица на данок на имот се 309, планирани се средства во буџетот за 2017 година од 16 милиона денари, се реализирани 13 милиона 589 илјади денари или процентот на реализација во однос на планираното изнесува 85 проценти. Во тек е печатењето на решенијата за данокот на имот за 2018 година и за домаќинствата и за фирмите, по што ќе следи и нивно доставување.